Успение на Пресвета Богородица. Света Дева Марија го родила Господ Исус Христос и токму затоа е позната како Богородица. По распнувањето и по воскресението на Исус, Марија често го посетувала гробот на својот син и го молела што побргу да ја земе кај себе. Набргу дошло и тоа време. Еден ден, кога Света Дева Марија седела со апостолите, одеднаш се запалиле многу свеќи и сета соба блеснала со чудна светлина. Света Дева Марија, не чувствувајќи никаква болка, ја предала својата душа во рацете на својот син Исус Христос. Тогаш ангелите запеале: „Радувај се, благодатна, Господ е со тебе. Благословена си ти меѓу жените.“ Потоа апостолите виделе како ангелите заедно со Исус ја носат душата на Богородица кон небо. Лицето ѝ сјаело како сонце, а од телото се ширел прекрасен пријатен мирис, од кој се излечиле многу болни. На третиот ден по нејзиниот погреб, апостолите го отвориле гробот, но не го нашле телото на Дева Марија. Тогаш им се јавила Пресвета Богородица и им кажала дека Бог ја воскреснал од мртвите и таа заминала на небо. Оттаму и називот Успение, што значи искачување, и не потсетува на возвишувањето на Богородица. За посвечено празнување, црквата одредила двонеделно воздржување од мрсна храна пред празникот, Богородичен пост. Богородица е заштитничка на родилките, им помага при породувањето. Исто така и жените што немаат деца веруваат во милоста на Пресвета Богородица и се надеваат на нејзината помош. 28 август. Успение на Пресвета Богородица.